Град Скопје ја започна есенската акција за раззеленување на градот. Оваа есен приоритет е обновување на сите постојни дрвореди во градот и подигнување нови во Ѓорче Петров и на Бит Пазар. Од град Скопје информираа дека во рамки на есенското садење ќе бидат засадени 3500 висококвалитетни листопадни садници на повеќе локации во сите скопски општини. Дрвјата се набавени од град Скопје, за што од буџетот беа издвоени 12,5 милиони денари. На предвидените локации на терен се копаат дупки, се одложува неквалитетната земја и се заменува со плодна земја. Дрвјата во рамките на есенското садење ќе бидат засадени по должина на градските сообраќајници, во средишните жардиниери на булеварите, во парковите, на локации каде што биле исечени, како и во дрворедите каде што треба дополнување. На почетокот на месец април оваа година, градот Скопје потпиша меморандум за соработка со јавното претпријатие Паркови и зеленило и претставници на гинеколошките клиники во Скопје за учество во проектот Дрво за секое дете. Со овој проект им се овозможува на граѓаните да засадат дрво во чест на раѓањето на нивното бебе, на некој од градските дрвореди, паркови или скверови, а на самото дрво ќе има плочка каде што ќе го пишува името на детето и датумот на раѓање. Од почетокот на реализацијата на проектот, досега до град Скопје се пристигнати 221 пријава за садење на дрвја. Дрвјата во рамките на проектот Дрво за секое дете ќе бидат засадени во рамки на есенската акција. Дрвјата од проектот е предвидено да бидат засадени во сите општини, во паркови и на главни улици, како и во блоковското зеленило на општините. Оваа есенска акција град Скопје ќе ја реализира заедно со сите скопски општини кои во неа ќе учествуваат со свои работници, механизација и садници.